ден, почитувани гледачи. Денес е емисијата под лупа, ве водиме во Националната установа, Завод и музеј Охрид. Добар ден и добре дојде и посакувам на директорката Тања Паскали-Бунташевска. Добар ден, ви благодарам за поканата и воедно ги поздравувам гледачите на телевизијата Вемики. Госпоѓо Бунташевска, за прв пат во лупа, еве, ќе проговориме за се она што е определба на Националната установа Завод и музеј, на од постарите национални установи во градов. И со обемна работа, постојано сте и на терен, но и во канцеларија, имате многу обврски, благодарам што ете се озвавте на нашата покана. Многу проекти се започнати, некои веќе се реализираат, некои допрва ќе се реализираат. Каква динамика ќе има ова година во Завод и музеј? Значи, со што се ќе се занимавате? Националната установа Завод за заштита на спомениците на културата и музеј Охрид е установа која што континуирано се занимава со заштита на културно наследство, музејска дејност, ликовна дејност, меѓународна дејност и издавачка дејност. Како и секоја година и оваа година, нашата програма за работа е многу обемна. Би почнала прво од заштитата, програмата која што е за заштита на културно наследство. Голем дел од проектите продолжуваат во континуитет и оваа година, бидејќи се големи проекти и ги реализираме во повеќе фази, 2, 3, 4, некои дури и во 5 фази. Оваа година ќе продолжиме и се надевам дека и конечно ќе завршиме со конзервација на куќата на Ајредоко во Охрид. Исто така, од проектот на владата на Република Македонија за санација на фасади, ова година ќе работиме на 4 објекти. Една фасада која што ќе отпочнеме непосредно сега, после 2 недели, може би, е фасадата каде што се наѓа објектот, каде што е Радио Охрид. Другата фасада е во нејзина непосредна близина, камена магаза, значи карактеристичен објект за архитектурата на чаршијата во Охрид. Друг објект ќе е куќата на Димзови, тука оваа година ќе работиме на нејзино статичко зајакнување, до година ќе работиме фасадата. И на куќата од Ѓурчинови ќе реализираме втората фаза. Пред неколку години се промени столаријата и се направи оградниот зид. Оваа година ќе го промениме, ќе го санираме кровот и фасадите на објектот. Значи тоа се 4 значајни проекти кои ќе ги реализираме оваа година. Исто така, во континуитет се продолжува со конзервација на фреско живописот на неколку цркви. Веќе е отпочнато со конзервација на фреско живописот на црквата Свети Ѓорги во Струга. Во текот на месец јули ќе се отпочне со конзервација на живописот на црквата Свети Богородица Захумска во Заум, во Трпејца, која што веќе негде 4-та, 5-та фаза, таа конзервација трае повеќе време, повеќе години. Исто така се отпочна и со втората фаза од конзервацијата на фреско живописот од црквата Свети Богородица Перивлептос. Овој проект го води управата за заштита на културно наследство, која што доби грант од Американската амбасада. Меѓутоа, сите работи како установа која што ги реализира проектите сме ние, така да во текот на минатата година ги изработивме сите проекти за конзервација и на архитектурата и на фреско живописот, и за црквата, и за манастирскиот конак, и за камбанаријата. Ги собравме сите потребни документи од областта на заштитата, значи зададовме конзерваторски одобрение, и уште во текот на минатата година се отпочна и се заврши со конзервација на архитектурата на црквата. Се отпочна со конзервацијата на живописот и во текот на минатата година беше завршена првата фаза од конзервацијата на живописот. Така да оваа година отпочна втората фаза и во зависност од тоа какви временски услови не очекува, значи ќе работиме се до крај на календарската година, додека дозволува времето, додека не паднат многу ниски температури. И сега, значи, живописот на оваа црква е специфичен по многу нешта, многу вредна црква, многу вреден живопис, и имаше голема опасност да биде оштетен од влагата која што се појави. Значи, со овие сите санации, тоа ќе биде одстрането и ќе биде во цело заштитен. Да, долго време траја и самите истражувачки работи пред да бидат направени проектите. Сведоци сте сите дека долго време објектот стоеше покриен со дрвен надкров. Значи, тоа беше све со цел затоа што се тргна стариот кровен покривач, се тргна старите малтери од кровот и кровот беше оставен, значи, да се вентилира, беше покриен со времен надкров и скоро 2 години се вентилираше за да се остранат остатоците од влага. Значи, тоа беше
таа цел за да нема опасност на конзервацијата на фреско живопис, ние целта ја постигнавме. После исушувањето на кровните површини пристапивме кон конзервација на архитектурата на црквата. Значи со современи градежни материјали ја направивме соодветно конзервацијата, поставивме нов кровен покривач, поставивме нови обшивки од оловен лим, значи тие беа една од главните причини заради кои беше дојдено до појава на влага. Така да веќе конзервацијата на живописот се одвива во други услови, нема веќе опасност да навлегува влага во црквата, таа опасност е отстранета. И оваа година се работи веќе на втората фаза од конзервацијата на живописот, како што реков. Секој момент ќе се отпочни со конзервација на манастирскиот конак. Тој ќе претрпе и ревитализација, значи ќе се внесат и некои нови содржини во манастирскиот конак. Оние две кабини кои што постојат сега во самата црква за продавање на свеки и рекламен материјал ќе се демонтираат од црквата, тој простор ќе се ослободи. Во црквата ќе се постави еден стаклен ветробран за да се спречи директното влијание на многу ладниот и многу топлиот воздух во самата црква. Тие, значи, простори за продажба на свеки и рекламен материјал ќе бидат сместени во приземјето на манастирскиот конак. Тука ќе бидат изведени и соодветни санитарни чворови за потребите на сите туристи и за потребите на самиот манастир кои што доаѓаат тука. А на горниот, на првиот кат од конакот ќе биде сместена библиотека со читална и бифе, каде што ќе можат посетителите да седнат, да се освежат и да уживаат навистина во прекрасниот амбиент, значи, на манастирот. Значи, цел простор ќе биде осмислен, така да, цел простор ќе биде осмислен. Навистина ќе можат да уживаат во овој простор, ќе има содржини, бидејќи сега е малку така како под заборавен и многу туристи и не го посетуваат. Значи, како да се одбегнува? Па се надевам дека после комплетната конзервација на сите објекти, кажав дека исто така ќе се конзервира и камбанаријата од комплексот. Значи, не се тоа некои големи зафати, чисто санационни зафати и промена на самиот кров, односно враќање во првобитната состојба на кровот од камбанаријата. Така да, веројатно во иднина и партерно ќе се среди просторот, која ќе се довршат сите археолошки истражувања кои што треба да се изведат на тој простор. Така да сметаме дека како една целина, како еден манастирски комплекс ќе биде комплетно конзервиран и саниран и ќе бидат спречени, пропаѓањето во ствари ќе биде спречено на фреско живописот, што беше една од главните болни точки на оваа црква. Охрид, со оглед на тоа што е специфичен град со многу културно-историски споменици, многу работа за Националната установа Завод и музеј, дали имате тим со кој што работите? Имате ли доволно кадар за сите оние проекти кои што ги имате предвидено и да ги реализирате? Бидејќи барат многу работа. Рековме и на терен, но и техничка која што треба да се заврши, како она што се од документација, па одобренија разно-разни и така натаму. Допред нецела година кадарот навистина и беше сведен на минимум. Бевме останати вкупно 24 луѓе, од кои пола стручен кадар, пола техничка служба, така да функционирањето на установата не дека беше невозможно. Ние си ангажиравме лица по договор, меѓутоа беше многу тежното. Пред неколку месеци вработивме 12 луѓе, со тие 12 луѓе во голема мера се пополни стручниот кадар во институцијата и секој момент чекаме да ни бидат одобрени вработување со трансформацијата, со законот за трансформација како што се донесе. И се надевам дека Министерството за финансии ќе има разбирање да имаме поднесено, се уште значи ни треба стручен кадар, имаме поднесено и барање да ги прифати нашите барања и да ни дозволи вработување барем на уште неколку археолози, еден историчар на уметност, библиотекари, така да со тоа целосно би се екипирале и би функционирале без проблем. Завод и музеј Охрид има и премногу објекти кои што ги стопанисува. Значи се работи за куќата на Робевци, куќата на Христо Узунов, лапидариумот, галеријата на икони, куќата на Григор Прличев, Самуиловата тврдина, музејот на вода, така да сите овие објекти барат луѓе кои што ќе работат во нив и ќе ги одржуваат, билетопродавачи, чуварска служба, ноќна денска, така да
Секако оваа бројка сега што имаме од вкупно 36 вработени се уште е мала, али се надевам дека ќе се доекипираме, ќе можеме безпрекорно да функционираме понатаму. Так, да потенцираме дека под заводот и музеот во Охрид се наоѓа и Струшкиот регион. Значи вие делувате ние, и на значи покриваме 4 општини, надлежни сме за општина Охрид, Струга, општина Дебарца и општина Вевча. Така да покриваме голема територија. На целата територија, барем еднаш во годината, треба да се направи увид на поединечно заштитените добра. Континуирано работиме уште од со донесувањето на новиот закон за заштита, на валоризација и ревалоризација на културно наследство. Така да можам да кажам дека со валоризацијата во општина Вевчани скоро е завршено, а Охрид и Струга валоризацијата и ревалоризацијата е при крај, остануваат да се валоризираат уште неколку археолошки локалитети. Покрај тоа што рековте, немањето доволен кадар, што еве веќе полека се надминува тој проблем, кој е друг проблем со кој што се соочува оваа национална установа? Па сега како и секоја установа. Знам дека секогаш многу често кога правиме интервју го споменуваме она дека нема соодветен музејски простор, односно кубурите со музејски да, простор. Да, тоа е значи најголемиот проблем што го имаме како институција, кубуриме со музејски простор. Во моментов единствен музејски простор кој што го имаме за организирање на повремени изложби представува приземјето од куќата на Робевци, што мислам дека е многу мал простор и не соодветен за секаква изложба. Во куќата од Христо Узуно веќе имаме постојана поставка. Во галеријата на икони исто така имаме постојана поставка од иконите. Куќата на Григор Прличев и таа ни е со тематска изложба. Така да практично етнолошките изложби немаме кај да ги организираме. Имаме многу голем фонд на етнолошки предмети, значи збирката негде број околу 2200 предмети. Сите се скоро конзервирани, спремни за презентација, меѓутоа многу недостасува тој простор што го немаме за да ги изложиме тие предмети. Каде се етнолошките изложби тие се чуваат соодветно во депоата на Завод и музеј. Значи спаковани, заштитени, конзервирани така како што треба да бидат, меѓутоа е жалосно што не се предочите на јавноста. Ние секоја година организираме минимум по 2 етнолошки изложби и морам да кажам дека сите кои што доаѓаат да ги видат се воодушевени, поготово странските туристи, најмногу се воодушевуваат од етнолошките изложби. Порано куќата на Уранија беше ето таков еден простор каде што ќе може би можело да биде изложена, да биде поставена на таква етнолошка поставка, меѓутоа куќата на Уранија веќе во собственост на Македонската академија за науки и уметности. Исто така и музеот на словенска писменост веќе е во собственост на црквата, така да ние и тој мал простор што го имавме за изложување веќе го немаме и тоа навистина ни недостасува како институција. Така. Овие иако се малубројни овие поставки кои што ги имаме и овие музеи, значи имаме голем број на музеи, но рековме не можеме таму да организираме соодветно етнолошки поставки. Колку има интерес и кај туристите, и кај домашните, и кај странските гости за нивна посета? Што покажуваат вашите податоци? Нашите податоци, значи како најпосетени локалитети од сите што ги имаме, представува Музеот на вода и Самуиловата тврдина. Значи, тие се два локалитети кои што се моментално најпосетени. Галеријата на икони, не знам од кои причини посетата не е на задоволително ниво. Морам да кажам дека и туристичките водичи кои што ги носат туристите многу често не се заинтересирани да ги однесат туристите во куќата на Робевци, во галеријата на икони. Значи, во куќата на Робевци веќе имаме Златната соба. Збирка исклучително вредна, која што секој треба да ја види. Галеријата на икони, да не зборувам кое е значењето на иконите, светско значење. Многу често туристите влегуваат во црквата и воопшто не влегуваат да ја посетат галеријата на икони. Немате ли соработка со туристичките водичи? Имаме соработка со некои кои што побарале соработка од нас. Немаме соработка со сите, ето можам да истакнам. Имаме многу добра соработка со Фибула. Значи, агенцијата Фибула ги носи сите холандски туристи во сите наши објекти, секоја година. Добра соработка имаме со Виспој, со Генерал Турист и уште со неколку агенции така што носат туристи, со исто со полските туристи. Полските туристи доаѓаат до Музеј на вода. Али мислам дека не е таа соработка на толку високо ниво со останатите агенции да
Навистина е жалостно, што туристите буквално поминуваат покрај нашите објекти, а не влегуваат да ги посетат. Рековте дека еден од проектите кој што го започнавте уште минатата или предминатата година, тоа е реновирање на фасадите на старите градби и годинава треба овој проект да биде дозавршен. Значи континуирано веќе, не секоја година, значи имаме ние план, значи, неколку годишен план. Така, нови градби, секоја година реализираме по неколку фасади. Прва фасада која што беше реализирана, први фасади беа куќата на Уранија, на Робевци, тоа ги направивме тие фасади, куќата на Христо Узунов и куќата на Патчеви. Значи, државата веќе финансира санација на фасади на приватни објекти, без разлика што се приватни објекти, битно е дека представуваат поединечно заштитени споменички добра. После тоа, значи, издвои пари за санација на куќата на Ѓурчинови. Понатаму се направи куќата на Бојаджиеви. Куќата на Бојаджиеви буквално се направи комплетна незина конзервација и на интериерот и на екстериерот. Се направи конзервација на три куќи на улица 7 ноември. Објектот каде што се наоѓа ресторанот Старчина и двата објекти, значи залепени до него како еден цел комплекс од градска архитектура. Така да ова година планираме да работиме, како што кажав, уште на 4 фасади и си имаме направено 5-годишен план. Значи, секоја дадовме приоритети и се знае уште на колку објекти ќе работиме. Секако тоа не е доволно, меѓутоа се надавам дека тој проект ќе продолжи во наредните 5 години, така да ќе можеме да извршиме санација на фасадите на сите објекти кои што ни се наоѓаат под заштита, да речем и на цели улици. Полека улицата Самоилова го добива својот лик. Значи, повеќе од објектите веќе ја имаат таа охридска староградска архитектура и навистина е како улица едно од најкарактеристичните во Охрид. И новите градби што се градат на таа улица, значи и тие ја поддржуваат староградската архитектура, така да и новите објекти кои што се изградија во тој дух и не се наруши амбиентот, баш барем на таа улица. Е, сега имавме еден период кога навистина се вршеше една деградација на старото градско јадро и си дозволува луѓето. Значи се јави еден вакуум кога Завод и музеј немаше некои законски ингеренции, не можевте да контролирате се она што се случува на терен, значи немавте законска рамка и граѓаните си се дрзна и си дозволија да го нагрдуваат ликот на старото градско јадро. Па можеме да видиме многу подкрови, а можеме да видиме несоодветно покриени куки. Знаеме дека она турска герамида е карактеристична за тој дел на градот и така беше пропишано порано со закон. Не смееше друга да се употребува, затоа што кога ќе се гледа градот од озгора една панорама на Охрид, сето тоа да биде со еден лик во еден облик. Сега веќе тоа е нарушено. Што тука точно, ќе се прави? Во тој период од 1999 година до 2005 година, практично од стариот закон ни бе избришани членовите за заштита и ние функциониравме, да речам, ради реда, дававме мислење, кое што не беше обврзувачко. И практично нашето мислење не беше почитувано, дури за одредени објекти не бевме ни консултирани дали треба да се прават како што се прават или не. Во тој период многу објекти го изгубија оригиналниот лик, буквално никнуваа подкровија преку викенд, со лимени кровови, со баджи, така да најголемиот дел од уништувањето на староградската архитектура во старото градско јадро се одвиваше во тој период. Големи промени настанаа и во чаршијата во тој период. Да не речем, скоро сите излози од дрвени стана, алуминиумски или пластични, така да во голема мера се наруши многу амбиентот на чаршијата. Се поставија секакви реклами, од светлички до пластични, до дрвени, значи се направи едно шаренило кое што навистина го измени ликот на Охридската чаршија во 2005 година со донесувањето на новиот закон за заштита на културно наследство, сите ингеренции ни се вратија. Значи ние буквално сега веќе ги контролираме градбите од самото проектирање, да речам од самата урбанизација на просторот, од почетокот на урбанизација, па се до завршување на градбите. Пред секоја урбанизација добиваме од локалната самоуправа ажурирани подлоги и за секој план работиме заштитно-конзерваторски основи. Морам да кажам дека соработката ни е многу добра со општината, значи нашите основи се почитуваат, се вградуваат во деталните урбанистички планови.
Понатаму при реализацијата, сите проекти што се работат, се донесуваат кај нас во идејна фаза, ние вршиме стручна контрола, управата издава предходно конзерваторско одобрение, понатаму проектите се носат во како главен проект, издаваме исто така, вршиме стручна контрола, управата издава конзерваторско одобрение. Тоа конзерваторско одобрение е услов за добивање дозвола за градба. Собствениците се должни пред да отпочнат со градбите, да пријават во нашата институција дека отпочнуваат со градба. Од тој момент се назначува конзерваторски надзор, кој што ја следи градбата. И надзорот е должен еднаш на два месеци барем, или еднаш во месецот, во зависност од активностите кои што се одвиваат, да достави извештај до управата за заштита на културно наследство, таму се инспекторите. И секако е конзерваторскиот надзор должен доколку се направат одредени пропусти во однос на издаденото конзерваторско одобрение или одобрението за градба, сите настанати аномалии да ги пријави до управата за заштита на културно наследство. Тие пријавуваат до Државниот градежен инспекторат, бидејќи за јадрото веќе имаме посебен закон. Со тој закон јадрото е целосно заштитено како споменичка целина од особено значење. И според законот за градба представува градба од прва категорија, од прв степен. Сите надлежности за тоа што е јадрото од прв степен ги има Министерството за транспорт, а сите диви градби треба да ги превземе Државниот градежен инспекторат, и тоа е тој што треба да дојде и да делува на дивите градби. Но некако многу ретко ги гледаме. Па во последно време ние пријавуваме, значи нашата работа си ја вршиме, пријавуваме дивата градба до управата ги известува, тие некако си ја префрла топката. Си ја префрла на локалниот, мада надлежноста е нивна. Дефинитивно надлежноста е на Државниот градежен инспекторат. Тоа е тој што треба да ги следи дивите градби во Охрид. Што ќе се случува со овие диви градби веќе кои што постојат? Значи диви градби постоеле и ќе постојат. Имаше една од претходниот градоначалник, требаше да се рушат диви градби во стариот дел, но не, ништо од тоа не се реализира. Значи диви градби има премногу во стариот дел. И моје мислење, јас уште тогаш и не му реков, ако се рушат, треба да се рушат сите од почеток до крај. Не е во ред да се врши рушење парцијално на дивите градби, на поединци. Значи ако се одлучи да се рушат дивите градби, треба да се рушат сите диви градби. Не ли со законот за легализација имаше можност да се легализираат дивите градби? Значи, ние како институција до сега не легализиравме... Има нелегализирани и ќе останат нелегализирани. Што донесувањето, значи, да донесувањето на законот за Охрид практично е невозможно како да се легализира подкровје во Охрид. Од тие причини ние не легализиравме ниту едно подкровје. Со тоа што нема да станат легални подкровијата, нема да можат да се евидентираат во имотните листови на собствениците. Тоа исто како да ги немаат. Исто како да ги немаат. Дали некој ќе ги руши, тоа не можам да ви кажам. Така. Како воопшто ја гледате урбанизацијата на градот? Во кој правец таа се движи? Да не се задржуваме само на старото градско јадро, туку воопшто на Охрид. Во кој правец ни од урбанизацијата, бидејќи вие сте по вокација архитект? Значи, како го гледате Охрид некогаш и сега? И се она што се некои нови, модерни градби, дали се вклопуваат во она слика која што ја имаме за Охрид, како едно градче кое има своја охридска, стара охридска архитектура, препознатлива во светот, која што треба да ја зачуваме? Со цел да ја зачуваме старата градска архитектура во Охрид, ние и со таа цел го донесовме законот за старото градско јадро. Меѓутоа и тој закон си има своји недостатоци, така да во најскоро време веројатно и тој закон ќе претрпи измени. Грешка на тој закон е што цело јадро го ставивме под исти режим на заштита и сега теку дури увидовме дека и се направи грешка. Значи не може еден дел од воска или кошишта да е со исти параметри заштитен како Самуилова тврдина или Плаошник. За таа цел ќе го делиме јадрото на 19 комплекси и секој комплекс ќе си добие своја соодветна заштита. Значи, за секој комплекс ќе биде наведено што смее, што не смее да се гради и секако и до која максимална висина ќе може да се гради, ќе биде одредено за секој комплекс. Контактната зона, исто така, која што ја одредивме за старото градско јадро,
И тогаш сметавме и сега сметаме дека е преголема. Значи, контактната зона, да не речем, го опфаќа скоро целиот град. Така да, мислам дека е непотребно да вршиме, да имаме контактна зона која што се протега до Железничка улица. Ние и тука ставивме некои параметри, значи, на расстојание од 500 метри од границите на заштитеното јадро дозволуваме висина од 5 плюс 4 ката, на расстојание од 1000 метри дозволуваме висина од 5 плюс 5 ката, а останатиот дел, според Законот за просторно урбанистичко планирање, мислам дека и тука нема некоја голема логика, затоа што веќе имаме од порано изградени и повисоки објекти и веројатно и тука Законот ќе претрпи одредени измени, значи ќе се намалат границите на контактната зона и веројатно и околу самата висина ќе биде контролирана и висината, меѓутоа ќе има некој полабав став за контактната зона. Мислам дека премногу строг го направивме законот и луѓето ги донесовме во една ситуација да навистина тешко добиваат и одобрение за градење. Секој закон сам за себе се функционира, сите што ќе градат треба да ги почитуваат трите закони, законот за заштита и законот за охрид, законот за градење, законот за просторно и урбанистичко планирање. Дали се компатибилни овие закони? Во некои членови не се компатибилни, од тука настануваат и проблемите при реализација на плановите. Инаку можам да кажам дека локалната ги почитува заштитно-конзерваторските основи кои што ние ги носиме. Ги вградува соодветно во плановите, имаме соработка, секој план пред донесување заеднички го разгледуваме доколку има пропусти. Дури комисии заедно формираме за разгледување на анкетни листови после тоа. Така да мислам, во поглед на соработката, многу се подобредни работите и подобро и функционираме како град и све подобро и ќе функционираме, се надевам. Па тоа е и целта на стручните служби, на установите, да се слушне нивното стручно мислење, за да не се направат некои грешки кои што потоа не ќе можеме да ги справиме. Ми јавуваат од режија, веќе е време за реклами. Малку ќе ве одморам. Ново инвитро оплодување во Охрид. ПЗУ Захариевски во соработка со врвни експерти од Европа. Сите испитувања бесплатно инвитро на едно место. Остварете ги вашите посакувања. Ве очекуваме. Добре дојдени сте. Нашата цел е да ви помогнеме во остварувањето на вашата желба. Патка, а да частиш едно кафе? Што не кажеш, бе? Одба! За мене средно. Во секое време, на секое место. Кафе Пела. Продажба на големо на алуминиумски и ПВЦ профили, Вајси и Ноутик, алуминиумски профили за огради и оков за изведување. Селджан Компани, индустријска зона, Плитишта, Струга. Телефон 075-443-438. Традиција и квалитет. Преку 50 годишно искуство. Житолеп, Охрид. Житолеп, Охрид ви нуди широка палета на производи од собствено производство. Житолеп, Охрид. Со секоја нова лажица Вегета ги отворам највкусните кулинарски приказни. Само со Вегета моето јадење има одличен вкус. Со Вегета подобро се јаде. Подравка.
госпоѓа Бунташевска, предложуваме ние со нашиот разговор и гостување вашија да не начнеме тема плаошник, никако не оди. Значи, плаошник и во друг контекст се врзува со вас, не како директ, само како директор на Националната установа Завод и музеј, туку затоа што бевте еден од главните проектанти на црквата на плаошник, која што и беше... И на црквата, и на универзитетот. И на универзитетот, така. Значи, да не речам, сте и емотивно врзани за овој комплекс. Многу прашина се крена околу изградбата на истиот и околу градбите. 16 на број требаше да има првенствено, сега ќе има само 6. Значи, што се случува, ајде така во еден континуитет, да видиме како се движат работите и што се случи, зошто од 16 градби сега се намалени на 6, дали тоа се препораките од Комисијата на УНЕСКО и на што има забелешки, затоа што и тогаш имаше секакви информации, еве за охридската јавност, овде во лупа. Сигурно се сеќавате дека уште со црквата го почнавме да ја градиме, се краваше прашина. Не обвинуваа дека зидаме камења. Мада од која се изгради, коментарите прекина и сите дојде и се поклонуваа на некој начин на гробот од Свети Климент. И во првиот случај, кога ја возобновувавме црквата, си беше формиран одбор за возобновување на црквата од страна на Министерството за култура. И во овој случај, со возобновувањето на Свети Климентовиот универзитет, се формира одбор кој што изработи проектна програма. Во тој одбор членува еминентни стручњаци, доктори на науки, архитекти, историчари на уметност, археолози. Дури имаше и член од УНЕСКО, професор Алкивијадис Препис, кој што исто беше член во одборот за возобновување на Свети Климентовиот универзитет. Тој одбор ја изработи проектната програма. Врз основа на таа проектна програма се распишаа неколку конкурси за избор на идејно решение. Првите два пропадна. На третиот конкурс Националната установа Завод и музеј од Охрид и Идеја Плюс од Скопје добија прва награда. Значи, нашиот проект беше избран за најдобар. После изборот се изработи основен проект, изведбен проект и со реализација на проектот, значи сите проекти се доставија до Министерството за транспорт, се доби конзерваторско одобрение, се доби одобрение за градба и дури тогаш почнавме со реализација на проектот негде почетокот на 2014 година. Така. Уште на самиот почеток. Значи управата си распиша тендер, беше избран надзорен орган кој што ќе врши градежен надзор на произведувањето на работите. А ние како институција назначивме конзерваторски надзор, археолошки надзор и проектански надзор. Значи сите можни надзори кои што се потребни за изградба на еден објект. Се почна прво со изградба на објектите кои што се наоѓаат источно од Свети Климентовата црква. Тоа се манастир, резиденцијалниот објект на Македонската православна црква и манастирскиот конак. Резиденцијалниот објект веќе е изведен во фаза на карабина, а на манастирскиот конак му фали уште да му се направи кровот и да се прегради внатре, значи до фазата за која што е распишан тендерот. Во исто време се почна и со изведба на објектите кои што се наоѓаат западно од Свети Климентовата црква, тоа е Свети музејот на Плаошник, Центарот за хуманистички науки и Свети Климентовата библиотека. За целиот процес на проектирање беше запознаено УНЕСКО уште од самиот почеток. Беа доставени сите анализи кои што се направија на просторот и резултатите од археолошките ископувања, значи на тој простор се врше интензивни археолошки ископувања, почнувајќи од 2007 година, па тие траат се до ден денес. Е, сега, велите дека за цел процес УНЕСКО биле во тек и било запознаено. Значи, беше испратен цел елаборат, негде околу 100 страни, за да се запознае УНЕСКО со идејата што ќе се гради на Плаошник. Зошто кога комисијата дојде на терен, тогаш стопирани беа, значи, некои градби, намалена беше висината. Комисијата, кога дојде на терен, всушност, комисијата ја повика министерката.
По повик на Министерството за култура, поточно на министерката госпоѓа Елизабета Канчиска-Милевска дојде. Значи, што не се УНЕСКО? Одрестуваше со најлаборатко, значи, што ни беше испратен? УНЕСКО на лице место имаше забелешка на спратната висина. Та, не се одрестуваше тоа на елаборатот? Се одрестуваше, ама на терен веројатно изгледаше многу поинако него во елаборатот. Значи, УНЕСКО сугерираше да се намали по една спратна висина на објектите западно од црквата, да се намали една спратна висина на манастирскиот конак, за резиденцијалниот објект немаше никакви забелечки, и да се намали една спратна висина на богословскиот факултет. Свесно и како ли... препорака, како препорака, афилијаците и компјутерскиот центар да се градат или во друг период, или да се дислоцираат на друго место, за да се ослободи што повеќе слободен простор према Свети Климентовата градина, шумата, односно према Лабино. Така, за точно, значи, да имаат представа граѓаните. Дали свесно ги прикривте, како што беше во многу медиуми пласирано, или чекавте официјалниот извештај да пристигне, па тогаш да ги обелодените? Значи, немавме намера ништо да прикриеме и ние самите не ги знаевме, дури не дојде, не стигна официјално. Кога дојде официјално, тие беа објавени на нивната веб страна и секој можеше да ги погледне. При прошетката со представниците не коментира на терен? Значи, се коментираше, ама тоа беа препораки. Дори ние, ако сакавме, не моравме да ги почитуваме. Значи, чисто беа препораки од страна на УНЕСКО. Меѓутоа, ние ги прифативме, сметавме дека се во ред препораките. Исто така се сугерираше на промена на објектите, на промена на фасадите на објектите, кои што се наоѓаат од западна страна на црквите, на црквата. УНЕСКО бараше да се усогласат со архитектурата на црквата и со традиционалната охридска архитектура, така да ние комплетно сите препораки од УНЕСКО ги прифативме, ги преработивме проектите и извештај е испратен. Се работи по тој терк, извештај е испратен од наша страна до УНЕСКО. Све е прифатено, како што, значи, тие сугерираа, така направивме, веќе нема никакви забелешки. Проектите си се работат според точно утврдена динамика, значи, моментално се работат крововите на објектите кои што се наоѓаат од западна страна на црквата. Се отпочна со еден дел од реализацијата на Богословскиот факултет, другиот дел, на другиот дел се уште се вршат археолошките доистражувања, за да се продолжи со останатиот дел од Богословскиот факултет. Значи, целиот проект се изведува со добро утврдена динамика, односно со динамика која што ни беше зацртана од првиот момент. Сите остатоци од старите градби кои што ги пронајдовме со археолошките истражувања се инкорпорирани во објектите, значи посетителите ќе можат да ги гледат, да се шетаат околу тие остатоци. Тие сите ќе бидат вклопени во самите објекти. И во манастирскиот конак, и во богословскиот факултет, и во музејскиот простор. Разноразни коментари околу плашник, сигурно сте стигнати и до вас, од типот дека може би тој простор требаше да се остави таков каков што беше порано. Или требаше да се остави само црквата и хортикултурно да се уреди, да не се прават вакви градби. Многу граѓани реагира дека мегаломански се градбите и дека црквата покрај нив ќе изгуби на значење и нема да биде приметна. Значи, што од ова е прифатливо, што не е прифатливо? Кои се против аргументите на ваквите мислења на граѓаните? Црквата и сега доминира во просторот. Значи, и сега доминира. Највисоката кота на градбите не е повисока од... Значи, не станува збор за вкупната висина на црквата. Не е повисока е од наосот на црквата. Не станува збор дека ја надвишува самата црква. Градбите се распоредени на терен во пат. Веќе со поставување на крововите веќе налегнуваат на просторот, кога ќе се задзидаат, мислам дека тогаш конечно ќе завршат и сите муабети. И кога ќе се оформи цел комплекс, мислам дека исто како со црквата, и на сите ќе им се допадне, и сите ќе го посетуваат, и забелешките ќе престанат. Исто имаше коментари не од стручни лица, значи морам да се оградам, од граѓани, дека тлото на тој дел каде што се градат овие градби нема да ја издржи сета таа тежина. Направени се комплетни геомеханички истражувања уште пред проектирањето на комплексот. Значи, целата статичка анализа која што е направена, статиката, градежниот дел од проектот, се базира на тие геомеханички испитувања.
поголемиот број од објектите се темелат на стена. Така да нема теорија, значи не е ништо точно тоа што се зборува. Ние работиме проекти кои што се подкрепени со истражувања. Ние самите не си дозволуваме да направиме нешто што би го уништило просторот и што ги предизвика разноразни ерози. Значи тоа не е точно, све си е подкрепено со истражувања, со факти, со документи, така да не треба да се плашат граѓаните дека просторот нема да ги издржи градбите. До кога треба да биде целиот проект завршен? Значи, кој беше крајниот рок? Значи, сега до 2016 година треба да завршиме со комплетно со фазата карабина. Во моментот, како што ви кажав, се преработија проектите. Во завршна фаза и основниот проект од преработената фаза, значи од она што го преработивме, останува да се изработи уште проектот за интериер. Негде во текот на септември-октомври месец треба да се објават тендерите за останатиот дел од градбите, значи за поставување на инсталациите, водовод, канализација, електрика, грејење, ветрење за интериерот, така да комплетно градбата со си партерно уредување на целиот простор околу градбите треба да е завршено до 2018 година. Колку ќе чини проектот? Знам дека имате податок до карабина, значи колку ќе чини, значи, а понатаму... Комплетен податок немам за затоа што се... како да. Предходно што имам кажено, се уште проектот се за интериер подосно. Не е направен, тој допрва ќе следи, така да не можеме да оформиме комплетна финансова конструкција на проектот. Можам да го кажам она што е досега, значи по тендерот што е направен за изградба на карабина на објектите, проектот чини 17 милиони денари. Дали тоа е она што беше планирано или ја надминува цифрата? Не ја надминува цифрата, е намалена, беше планирано 24. Заради тоа што се заради намалија градбите? Што, да, заради тоа што се намалија градбите, са комплетната градба кошта, значи, помалку, но нормално дека кошта помалку. Наместо 24, 17 милиони. Така. Добро, значи, како велат да бидеме живи, па да видиме да. Како се тоа ќе изгледа и како понатаму ќе биде прифатено и од граѓаните кои што живеат во овој простор. Сигурно ќе биде прифатено, исто така како што се прифати и црквата, како што се прифати и Самуиловите тврдини, Античкиот театар, Музеот на вода. Значи, за сите наши објекти бевме критикувани континуирано. За Музеот на вода дека градиме колиби, за Самуиловите тврдини дека сме направиле дворец, Ирски дворец. Цело време бевме критикувани, па... За вкусовите ево, не се дискутира, секој си има значи, различно не се работи мислене, за вкусови, ние работиме по конзерваторска да терминологија, по аргументи, не. Секој имаме различни вкусови, али овде постојат закони, постојат принципи за конзервација и проектите ги работиме стручно врз основа на принципите за конзервација. Многу е важно да се работи и еве рековте вие плодна година имате пред вас многу проекти. Еден од тие проекти кои што вие зацртан е и санација на ѕидот кај Долни Сарај, затоа што и тука ни се јавуваат честопати проблеми, граѓаните стравуваат кои што поминуваат тука или кои што живеат непосредно под овај ѕид затоа што имаме одрони. Ние пред две години отпочнавме со реализација на тој проект, еден дел саниравме. Минатата година не добивме средства за тој проект, имавме некои поприоритетни задачи, ова година ќе извршиме комплетна санација на јужниот зид од летната сцена Долни Сарај. Така да граѓаните веќе немат да бидат во опасност, евентуално некој камен да не ги повреди, ќе биде комплетно санирано целото јужно зидно платно. Исто така како еден од позначајните проекти ќе ни биде изведба на подпорен зид зад куќата на Робевци. Се сеќавате дека во 2008 година, во февруари месец, се изврши рушење на тој подпорен зид и дел од карпите се отпадна баш. Имавме среќа што никого не повредија и не ги оштети објектите од околу. Ние уште тогаш ги направивме потребните анализи, врз основа на анализите ги изработивме проектите. Во ова година Министерството издвои средства за да направиме комплетна санација на тој ѕид, значи ѕидот ќе биде изведен од армиран бетон, ќе биде обложен со камен за да не одскокнува до станатиот амбиент. Така да ќе можеме конечно да го оформиме тој простор околу куќата на музејот на Робевци. Фасадите се санирани, кровот е саниран.
Се надевам дека ќе добиеме потребни средства и за санација на интериерот, златната соба ја отворивме со изградбата на подпорниот зид, ќе можат и во летен период во задниот дел од дворот на Робевци да се одржуваат разни изложби, бидејќи таму и тој простор го средивме непосредно пред обрушувањето на карпите и подпорниот зид. Така да, како комплекс, ќе биде навистина добро за презентација на разни изложби, како лапидариумски простор, презентација на камена пластика и така натаму. Така. Еден исто интересен проект кој што го завршивте, но чека некој соодветно време да биде обелодене, тоа е реконструкцијата на Охридскиот чун. Тој настрада кога беше урнат, настрада, баш, да, кога зидот, да, зидот. Да, тоа што беше поставен во, да, дворот на лапидариумот. Да, собравме остатоците, дел од тие остатоците од чунот се вградени во новиот чун. Добивме донација, колегата Горан Патчев ја доби донацијата и со таа донација го реконструиравме Охридскиот чун. Тој е готов, јас ќе се потрудам да преговарам со Македонската академија на науки и уметности да ми дозволат да го презентираме во јужниот двор од куќата на Уранија. Мислам дека тука ќе му се најде најсоодветно место, дури би направили некоја реконструкција на спростор со мрежи, така да биде атрактивно презентиран и за посетители и за минувачи. Дали сте размислувале вакви чунови да се изработуваат и за комерцијални цели? Тоа би била атракција за гостите. Ние размислувавме таква идеја, имавме уште пред да ни го земат објектот. Дори планиравме такви чунови комерцијални да направиме и да можат туристите да ги користат, да ги изнемуваат и да се возат по езерото. Меѓу да, после како што објектот беше даден на академијата и значи таа идеја пропадна како идеја, така да ќе видиме во текот на наредните години. И тоа морам да кажам дека и со академијата имаме добра соработка, многу често објектот го користиме за организирање на разни изложби, летна школа за архитектура. Значи секогаш сме биле, нашите барања биле прифатени и објектот ни бил одстапен за промоција на одредени книги за изложби, без проблем, секогаш го добиваме просторот да можеме и ние да го користиме за наши потреби. Така, така да се надевам дека и овој пат нема да ме одбијат за чунот. Соработка имате и со Националната установа Охридско лето. Да. Во делот на оплеменување на просторот на античкиот театар. Значи, да, поставивте еден, така го наречам, монтажен покрив. Да. И за него имаше разно-разни коментари, за некого прифатлив, за некого не, но се покажа како функционален, затоа, да, што секогаш стравувавме од временските прилики и неприлики, дали ќе се одржи отварањето на Охридско лето на антички, бидејќи некако најсоодветен е тој простор за така една голема манифестација. Изработивме два монтажни покриви. Дали нешто ќе се прави и друго на тој простор или тоа е тоа? Веројатно ќе се современи бината, ќе се санира, иначе сега за сега тоа е тоа. Направивме два монтажни покриви, еден на летната сцена Долни Сарај, еден на античкиот театар. Целта беше да се направат од нормално модерни материјали, да не го реметат изгледот на самиот театар, да може да си ја вршат функцијата за која што се наменети. И навистина се покажа дека навистина биле потребни на многу други објекти такви монтажни покриви имаме, на многу театри и во Пула, и во Рим, значи се прават такви покриви за да се заштити барем сцената ако не е гледалиштето, кога има представи, а кога врне. Така да и тие беа два владини проекти, финансирани од страна на владата, кои што ги изведовме во текот на минатата година. Значи, рековме проекти многу, секогаш некако многу проекти не успевате да ги реализирате и тоа неколку месеци пред крајот на годината. Па скоро секогаш, што тоа се должи? Скоро секогаш со проектите сме готови до, да речем, до јули месец, до пола година, се должи на исклучително вредниот колектив. Морам да се ги пофалам колегите. Еве, затоа ви дадох можност, да. Навистина. Ние сме колектив многу вреден, млад колектив, релативно млад колектив. Сите се одговорни луѓе, сакат да си ја завршат работата и максимално се вклучуваат во сите задачи што ќе ги дадам од моја страна, секако и јас со нив. Имате интересна се почитуваме, и... да, добро соработуваме, значи
институцијата добро функционира, затоа можеме и да ги реализираме и проектите. Интересно, имате и специфична професија. Значи, современите архитекти се оние неимари кои што ги знаеме од минатото и кои што оставиле траги, неизбришливи траги, на кои што и ден денес се восхитуваме и се гордееме. Морам да ве запрашам, макар го знам предвреме одговорот, која градба што сте ја проектирале вие ви е најзначајна и ете ќе остави траги во иднината и со што се гордеете, а зашто може би пак сте зажалиле или сте биле во дилема дека можело и може би поинаку и по-добро да биде испроектирано? Секако најзначајна градба ми е Плаштик. Значи го знаете пред да ви го кажам одговорот. Уште од 1999 година почнав да работам на Плаошник и некако и остарев таму. Се качивме со колешката Нада Почуча на две недели да работиме на археолошки истражувања. До ден денес останавме таму. Значи, Плаошник за мене представува една огромна школа, поготово која се градеше црквата, тогаш бев и послободна, не бев директор. И буквално престојував на терен од Сабајле до Ноки. И навистина, се што научив се должи на реализација на тој проект. Тоа беше за мене навистина една од најголемите школи. Научив најмногу од мојот татко, учев и од мајсторите, и од изведувачите. Од сите што работеа на тој проект, навистина работевме како еден. И затоа се покаже и успешен проект. А што е она што... Ете, сте во дилема дека можело и поинако и по-добро да се изгради, може би не ваше дело, воопшто некоја градба што ви пречи во градов? Се има повеќе градби, например, што ми пречат во градов. Конкретно, најмногу ми пречи што е уништена старата чаршија, морам искрено да ви кажам. И ќе се залагам максимално да се направат сите потребни проекти Охридската чаршија да се го добие стариот лик. Значи, тука не станува збор за една архитектура од еден период. Тука имаме повеќе архитектури. Меѓутоа, кога сите објекти би се санирале и барем фасадите би се освежили и би се донесли во првобитна состојба, и, значи, камените објекти кои што имале метални кепенци, тие се затворале навечер. Објекти од... градска архитектура, ги имаме неколку и то со големи габарити на Охридската чаршија. Исто така и плочникот кој што се мена, значи стариот варовник, некако се изгуби душата на чаршијата. Како што кажав, со сите тенди и реклами кои што се поставија, значи мора да се врати духот на чаршијата. Но и сега се наградува чаршијата, значи еве во моментов, деновиве, имаме интервенции на сегашниот лик на... Значи, поновиот лик на чаршијата, повторно се прават некои интервенции. Ние во соработка со локалната самоуправа, значи, ќе изработиме еден проект со кој што се надевам дека ќе успееме да го вратиме првобитниот амбиент на чаршијата. Уште сега, значи, дискутираме, се договараме околу унифицирање на сите реклами, светлечки реклами да не постојат, значи тенди, платнени, најлонски, тоа да некој начин да се направи еден правилник врз основа на тоа секој да биде задолжен како ќе може да го рекламира својот објект. Ево, како што кажав, се трудиме секоја година да санираме по некоја од фасадите и локалната исто така расположена во овој поглед да помогне и да даде свој придонес. Дори имаше градоначалникот повика на некоја фирма од Турција која што се занимава исклучиво со конзервација на фасади од овој период помеѓу двете светски војни, така да... Но и Државниот градежен инспекторат малку повеќе да ни доаѓа во градов сега... и да ги санира сите оние недоследности. Битно е дека она што ние треба да го направиме, да пријавиме дека сме затекнали дива градба, ние сме го направиле наше. Тоа е са за останатите институции кои што треба да делуваат, не би сакала да дискутирам. Так, ние малку да притиснеме па сега. Притискаме, е... цело време притискаме, се надеваме дека ќе ги исканализираме работите како што треба. Так.
Благодарам за ова интервју и за учеството во Лупа по прв пат, но се надевам не и последен. Имаме многу теми за разговор и до некој наредно видување. Ви благодарам за поканата. Се надевам, пак ќе ме повикате, кога ќе имам време, пак ќе дојдам, ќе се видиме и сигурно ќе дискутираме и на многу поинтересни теми. Можда до тогаш и плашник ќе е завршен, па ќе ги видиме тогаш реакциите. Нема да чекаме до завршувањето, за добар разговор. Барем еден дел, барем еден дел од објектите, така да се надевам дека тогаш поинакви ќе се реакциите на граѓаните. Да, за добар разговор секогаш има време. Да. Благодарам уште еднаш. Благодарам.